Секс скандал ја тресе општинската организација на СДСМ во Кривокаштани, откако на социјалните мрежи беше обелоденет дел од разговорот на еден висок функционер на оваа општинска организација со неговата сакана, инаку позната советничка во Советот на локалната самоуправа. Без елементарен сејмен и политички морал, овој функционер на СДСМ, со претензии да биде и кандидат за градоначалник на следните локални избори, наместо да тера кампања и да нуди излезни решенија за земјоделците од овој дел на Пелагонија, надвор од бракот, далеку од очите на неговите деца, тера љубовен дил со неговата 20 години помлада љубовница. Според дијалогот на младата дама, која сѐ уште не го вкусила бракот, селскиот мачор, како што пишува на социјалните мрежи, и нуди љубов на неговата мачка, како од бајките, и ветува богати житни полиња и високи планини. Како си, душице? Океј си, викам, ама добро ми е, ти што правиш? Гледам Хари Потер, а ти? Еве, седам на компјутер. Ајде, дојди кај мене, седни во скут и ќе пишуваш од тука. Ќе дојдам, ама под еден услов, да ме држиш убаво и цврсто во скутчето, ама со сите помагала. А, го знам условот, го прифаќам. О, да знаеш какво дружење ќе биде тоа. Убаво ти е, а и мене. Ајде сега малку да се исклучам од компјутеров, сакам да ѝ правам друштво на мајка ми. Добро, миличка, те бакнувам и ќе те сонувам. Те бакнувам и јас, мила. За овој секс скандал во општинската организација на СДСМ во Кривокаштани молк. Регионалниот координатор на партијата Александар Спирковски со став: во личните работи на функционерите партијата не се меша, но доколку се утврди неморал, тој треба да понесе одговорност со единствена цел да се зачува кредибилитетот на функцијата и на партијата.